Violeta e simbolizira novu жртви и уништени животи. Холокаустот е еден од основните подигнувачи за обединување на народите. Всушност, и не е доволно само да изградиме споменик на жртвите и постојано им се поклонуваме. Туку потребна е борба за човеково достоинство. Зашто луѓето ќе сватат дека творецот не е едно човечко существо, значи творец на целото човештво. Како термин, Холокаустот го означава масовното планско изтребување на околу 6 милиони европски евреи во текот на Втората светска војна, како дел од програмата на нацистичката партија и режимот на Адолф Хитлер. Концептот на расната теорија на Хитлер, според која германците со светлоден, плава коса и сини очи се супериорна раса, наспроти кои стојат евреите, добива и правна рамка со наредбата на германската влада да се разрешат сите јавни службеници кои немаат арјевско потекло. Двата закона, кои ги ратификувал Хитлер, го дефинирале државјанството на Рајхот и содржале правила за заштита на германската крв и чест. Според првиот закон, право на државјанство имале само германци, а според вториот, евреите се дефинирале како лица од германска крв. Евреите реагирале на различни начини на овие проблеми, но најчесто ја напуштале Германија и побегнале. Кристалната мъќ се јавува само како една етапа од кровавиот пат на Хитлер. Биле запалени и разграбени многу еврејски бутини, работилници и домови. Били лапсени 20 милиони лица, а било сообщено за само 36 смртни случаи. Кристалната мъќ започна со 36 смртни случаи, а заврши со 6 милиони ликвидирани евреи од цела Европа. Се смета дека планот за отцрнување е централен во нацистичка идеологија уште од нејзиниот почеток, уште од нејзиниот основоположник Хитлер. Тој вели: «Ние водиме борба за обстанокот и за распространувањето на нашата раса и нашиот народ. Ние водиме борба за екзистенција на нашите деца, за чистотата на нашата крв. Големите наследни во животот на народот не се резултат на случајност, туку закономерно произлегуваат само од стремежот на секој народ за одржување и размножување на видот и на расата. Се ново и свет што не е добра раса е плева. Целосна спротивност на ариевецот е евреинот. Да беа сами ново и свет, евреите неизбежно би се удавили во својата собствена нечистотија. Евреинот у себе носи само свет. Каде да стапне, народот кој таму дотука живеа од својот труд, порано или полесно почне го да изумира. Евреите живеат како паразити през телото на другите нации и држави. Размислувајте за сите причини на нашата германска катастрофа, доаѓа на близкиот заклучок – несваќањето на еврејската опасност. Делото од овој говор с кој Хитлер безчувствително ги напаѓа евреите, ја потврдува програмата и планот за нивно изтребување. Депортациите во така наречените логори на смртта трајале безпрекин и нито една книга не може да ја раскаже приказната на тие денови во кои секој ден се убивале при илјадници луѓе. Помеѓу 1942 и 1943 година по германските бројди биле транспортирани луѓе од цела Европа по нивната смрт, односно евреите биле пренесувани во отворени вагони или затворени возила без храна и вода цело време од нивното патување. При тоа, тие морали да стоят или да седат еден без друг и да разломие, за жал умреле за времето на нивното пътуване. Евреите гладували, евреите работели или биле претепани до смрт, мачени или убивани во някакви медицински експерименти. Военното и систематското убиване завършиле на 2 май 1945 година, кога Берлин и се предал на Червената армия. Но веќе биле направени премногу лузни и се пролеала премногу кров. И покрито още имало преживеани лица од гетота, логорите и маршевите на смртта, сепак многу мина од нив долго ги прогонувало скебањето на таквата трагедија. Международниот одговор на военните злостишта од Втората светска војна и Холокаустот доведува до воспоставување на Международниот суд во Мирка. Судењето ги разделуваат човековите права и му даваат значење на концептот на злосторството против хуманността, и што индивидуи, а не влади, биле повикани на одговорност за воен и злосторство. Холокаустот треба да го запаметиме како дел од нашата историја, кој треба да не води во заедничкиот живот, и да не заборавиме како жртвите од тој период го задржале човечкото достоинство и покрито още биле тероризирани и понижувани. Тоа го потврдува фактот што во секоја гето
Секој работа е уговор и секој во своја експлоатација постоела силна желба да се движи од. Дори посилността понекога што представувала овца, само и чин да сумре гордо, представувала храброст. И денес постојат тврдења кои го негираат постојањето на Холокаустот, но чинот на негирање на Холокаустот е ист како и самиот чин на Холокаустот.